почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Неодговорните здравствени политики во периодот на 10-годишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ го доведоа здравствениот систем на едно катастрофално ниво. Со таквата политика, најголемиот дел од граѓаните целосно ја изгубија довербата во јавните здравствени установи. Во изминативе 2,5 години, со одговорни политики во здравството, почнавме да го враќаме изгубениот углед и довербата на граѓаните во јавните здравствени установи. Таков е случајот и со ЈЗУ Општа болница Кавадарци. Во овие 2,5 години успеавме значително да го подобриме квалитетот на здравствените услуги преку значителни инвестиции во опрема и стручна експертиза. Набавивме нов апарат за анестезиологија на хируршкото одделение во вредност од 1 милион и 800 илјади денари. Со овој апарат обезбедивме поголема сигурност во работењето на нашите хируршки сали. На гинеколошко-акушерското одделение набавивме и пуштивме во употреба нов апарат за ултразвук. Истиот тој апарат е опремен со вагинална сонда, која е од исклучително значење за посоодветно следење на бременоста и дијагностицирање на болестите кај жената. Ехокабинетот, кој е составен дел на одделението за интерни болести, го опремивме со најсовремен колор доплер апарат за ултразвук во вредност од 3 милиони и 600 илјади денари. Со набавката на овој апарат, за прв пат во нашата болница ја воведовме методата за ехо преглед на срце. Исто така, на интерно одделение, новата ендоскопска амбуланта ја надградивме со набавка на апарат за колоноскопија и клешти за биопсија, потребни за ендоскопско испитување на долен дигестивен тракт. Карактеристично за колоноскопијата како дијагностичка метода е што истата не е застапена во здравствените установи во поширокиот регион. Со цел да се подобри здравствената заштита на граѓаните од регионот, со донација набавено е комплетно ново, целосно опремено санитетско возило. Со тоа е овозможен брз и сигурен транспорт на нашите пациенти до било која медицинска установа во државата. Подобрениот квалитет на здравствените услуги во болницата значително влијаат врз враќањето на изгубената доверба на граѓаните во оваа здравствена установа, како и во целиот здравствен систем. Имено, во само 2,5 години, бројот на извршени медицински услуги на пациенти во ЈЗУ Општа болница Кавадарци е зголемен дури за 50%. Со тоа овозможивме граѓаните на општина Кавадарци, наместо да прават дополнителни трошоци и да патуваат до болниците во другите градови, како што беше случај во минатото, сега истите да се лекуваат во нашата болница. Ќе продолжиме и во понатамошниот период да работиме кон дополнително подобрување на условите за лекување во ЈЗУ Општа болница Кавадарци, затоа што здравјето на граѓаните е наш приоритет. Затоа сме во право кога велиме дека политиките на СДСМ во здравството се на прав пат.